Живот, исполнен со ризици и предизвици, е најголемото достигнување за еден човек. Во денешното издание на Gentleman Magazine ќе разговараме со човек кој навистина има оставено траен белег во општеството. Човек кој тешко може да се опише бидејќи неговото портфолио е огромно. Поранешен градоначалник, бизнисмен и филантроп. Истински джентлмен, дојдовте на време, се надам дека јас не доцнам. Не доцните, вие се точно на време. Вие како домаќин, а јас како гост, ги сменивме малце. Улогите. Улогите, меѓутоа, за доброто на двојците. Така. Како сте, добри? Јас сум добар, благодарам на прашањето. Како се снаоѓате во Метеживе Посковски улица? Па да ви кажам, јас многу љубам да возам. Меѓутоа, многу имам таа ретка можност да возам. Секој пат ме возам. Во вистинска смисла на зборот имам возач, така да. И најсреќен сум кој ќе можам да избегам, бидејќи голем дел од животот сум го поминал надвор од државата. Метежот е сосема нормална работа во еден нормален, развиен, говорам развиен, и економски, и културолошки свет, Западна Европа во случај. Така да, апсолутно, Метежот ми е мене како еден составен дел од мојата функционирање. Мислам, знаете што, ако идете по патиште или по градови, ако видите дека се пусти, слободни булевари, сите тоа е одраз, бидејќи сум цел живот во бизнисот, тоа е одраз на една слаба веќе економија. Кај има раздвижност, кај има многу луѓе, кај што има многу транспорт, движење на луѓе, стоки. Мислите ли дека постои джентлменство кај нас во сообраќајот? Па мислам дека полека граѓаните учат и да бидат джентлмени во сообраќајот. Да, сообраќајна култура. Сообраќајна култура. Морам да кажам дека мојот живот во Вина тука многу ми помогна на тој план. Ако ја види дека вие сте влегувате од слепа уличка, колона е тука, нема проблем, тие ќе застанат и ќе ви дадат простор да влезете. А второ, на пешачки премен, уште на 10 метри пред преминот, тие застанува за секој случај. И мислам, таму е, тоа е веќе редот и дисциплината што си го прават своето. Али на тоа се должи едукацијата на луѓето, генерално. Да. Кај нас, поимањето на джентлменството повеќе го идентификуват како однос према понежниот пол. Понежниот пол може би е врв на тоа джентлменство, меѓутоа джентлменството е буквално во сите сегменти од нашето живење. Затоа велам, тоа е многу сложен процес, меѓутоа тука се многу работи кои што треба да бидат инкорпорирани во личноста. Дали сум стигнал до тоа ниво да бидам джентлмен, не сум да ви кажам. Сум имал прилика да сретнам луѓе, навистина со сите високи манири на еден джентлмен. Тоа се преди се од една висока класа на Енглези, Шпанци, кои што ми биле секој пат предизвик да можам да нешто научам. Не да копирам, да научам и да го клопам во мојата личност. Бидејќи копи-фейс мене не ме интересираат. Секој мора да биде оригинал. Да. Паметам да ви кажам, во времето кога работев во Варшава, продадовме кокс, ливерски кокс, за една шпанска фирма која е за нивните ливници. И има представништво во Мадрид, а дирекцијата им беше во Барселона.
ме дочека господинот во Барселона, ме однесо неговите на неговиот тимот, огромен ран со две игралишта за голф, многу коњи, немаше нешто што едноставно човекот да ти онака ти го зема с дивот. И во еден момент ми велат, еве го иде века господинот Гарсија Монтеа. Ко гледам човекот свој 75-6 години беше со отворен кабриолет, како денеска се сеќам и таков исти кабриолет купив и јас. Порше Карера четврка, 911. Кабрио ставил свилена марама околу вратот, ставил онака шерецка покривка на главата, односно шешир. Така да толку ми стана симпатичен, Боже, викам, кој е овој свет? И тогаш ја свати суштината дека во животот мораме да работиме, не само да заобстоиме, не само да ги покриваме своите основни потреби, туку да го вклучам и делот, хедонизмот во себе. И тоа е сметам дека е правилниот пат на секој поединец кој што сака, кој што сака да биде и привлечен, и пристапен, и на крај крајот да ствара околу себе една позитивна енергија. Тоа е долг процес, меѓутоа, велам, човекот е отворена книга. Ние велиме дека само бебињата се бела книга во кој што учат. Јас велам дека во нашите мали мозоци на луѓето, секој пат останува, доколку имаме желба, мало делче уште не напишан сегмент од нашето живење кој што треба да го доучиме. Значи, битката за постојано надоградување на личност е основното мото во кој што мора сите да го држиме. Тука ќе го споменем и вашето мото. Човекот пред се. Што представува ова за вас? Па видете, тоа е една синтагма на многу работи кои што мене ме обликуваат како човек, човеколюбец, љубител на човечкиот род и љубител на мојот национален, да не кажам сограѓанин по националност македонец и мојот сограѓанин, независно дали е македонец, албанец, бошњак или да не кажам ром или било што. Сите ние делиме истата судбина. Човекот, тоа значи основниот атом, сегмент во едно општество. Господине Костовски, само би додал и едно моје размислување дека човек на човека треба да биде човек. Да не биде волк. Да не биде волк. Јас сум скопенец, роден по скопските прашнени улици, близко до Тутлунскиот комбинат, до Црвениот крст, кој што паметам летата ние и мој другари, никој немаше, не беше да не кажам доста балнија. Летните денови ги поминувавме боси, ако добиеше некоја постолки, тоа беше награда, голема награда. Растен сум во Скопје, во животот секој пат сум се борал. Сум работел на товарнат тука во Скопје, сум растоварал чумур. Па дури на 12 години имам една вреќа цемент од 50 кила стајано на грбо, да ви кажам. Меѓутоа, сметам и тогаш научив дека воопште човекот не треба да се срами од никаква работа. Се му е дозволено со цел и тоа е искуство кој што занавек ќе остане во него меморијано. Мора да признаеме дека ова прекрасно вино се вклопува во овој прекрасен амбиент. И би кажал дека убавината на материјалното е волкото. Која е убавината на душата? Убавината секој различно доживува. Меѓутоа има светот денеска утврдил некои стандарди за утврдување на што е тоа навистина убаво, што е тоа квалитетно, што е дефинитно фалш. И од тој аспект често пати ние како нормални луѓе кои што го споделуваме денешниот живот, често пати сме во недоумица дали гледаш реално убаво или пак наместено убаво. Од тој аспект јас сум како човек многу автентичен и многу конкретен дека мене ме секој пат
многу длабоко возбудува она што подсетува на едно моје минато, на минатото на моите родители и често пати денеска во овој живот, во кој што се е индустрија да се разбереме околу нас, често пати трагаме понарачното нешто што е направено. Дали исплетено, дали извезено, дали ткаено. Тие мене работи ме возбудуваат. Или копаничарството во Македонија, кој што е занет, кој што секој пат бил на врвно место. Е, јас имам таа привилегија. Копаничарите од Дебар, кој што е поклонија работната маса на председателот Тито, председател на бившата СФРЈ, кој што беше во неговата работна соба, неговата сопруга Јованка ја продаде точно во Македонија и мене ми ја продаде. И таа е во мој дом. И јас сум многу горд. Во животот имате постигнато многу успеси, но имате и многу падови. Како еден джентлмен како вас се справува со сите тие предизвици кои животот ви ги донесе пред вас? Па видите, вака, тоа е, мислам, еден производ на едно искуство. Човек со повеќе падови има повеќе лузни. Меѓутоа, основното правило е важи. Што ќе излежам како поука од тој пат? Да не ми се повтори. Сметам дека падовите се само една добра стартна основа за повторно вивнување во високите ранки на успехот. Тие се како брат и сестра. Падот и успехот. И тебе треба така да ги прифатиме. Човечката филозофија мене, барем во мојата личност, ми налага. Не смеам да бегам од било каков проблем кој што пред мене постои. И морам да се соочам, да го гледам со отворени очи. И да сосем ладокрвно придам и да го решам. Ако можам денеска, денеска ќе го решам. Ако не, ќе го оставам за утре. Меѓутоа, нема да го оставам, не решам. Барем додека моите сваќе и моите поимање на тој проблем се во сферата дека можам да работам на него. Затоа, тој аспект сакам да кажам дека лузните, нападовите, се најголемата школа за човек кој што денес ке успеша. Која личност во вашиот живот беше пресудна за да бидете вистински джентлмен? Првиот човек кој што ми остави длабок печаток за начин на облекување, тоа беше господинот Сарафов, кој што веќе починат. Беше генерален директор на Технометалвардар. Вториот човек беше Данчо Шутурков, долгогодишен директор на Македонија Табак. Третиот човек кој што ме научи малце да бидам и по-космополитски настроен е покојниот Томе Серафимовски, академик, скулптор. Додатни елементи ми додадоа и пријателка која што ја нема веќе долги години и која што во мојот живот беше нераскинлив дел од моето друго ја. Тоа е господјата Жана Османли. Тоа се личности кои што имале круцијална улога во моето воспитување и во мојот развој. Така да, јас сум буквално собирач на туѓите веќе успеси и сум ги имплементирал во форма и начин кои што одговарат на мојата личност. Вие сте биле успешен градоначалник, хуманист, филантроп. Во јавноста има мнение дека масоните принесуваа жртви за одредени ритуали, дека пијат крв, дека менуваат влади. Која е вистината за масоните? Најпрво сакам да го познам вашиот став дека апсолутно за луѓе кои што имат во себе инкорпорирано големо животно искуство, темите на разговор се не истакнат. Ме прашувате за масонеријата и бидејќи во кодексот на масонеријата каде што јас припадам, е дозволен до секој масон кој се чувствува да се обзнани во јавноста, да тоа го направи, јас тоа го направив многу години наназад и не се срамам од тој чин. Масонеријата ја обвиваат многу мистерии поради неумење, неразбирање, нечитање на литература која што веќе е достапна денеска до јавноста, за да може да се запознае кои се основните функции и како функционира масонеријата. Имате вие во светот неколку видови на масонерија. Почнувајќи од
најконзервативната, тоа е големата ложа на Англија, во која што и ние, големата ложа на Македонија потпаѓа точно под, и светлото огно што велат го донесе големата ложа Duke of Wales, го донесе огнот голема ложа на Република Македонија. И тоа е најголемиот допринос што јас го почувствував како масон од моите браќи масони во Англеска. Значи, сакам да кажам дека мистериите кои што владат се невистините. Масонерията ништо повеќе не учи отколку да го дооформи човекот, да биде вистински човек и вистински граѓанин на едно цивилизирано општество. Јас во моето секојдневие, јас точно го практикувам масонеријата. Тоа да бидеш хуман, да човек разбереш кога е во неволја, да човек му помогнеш кога е во неволја, да човек секој пат најдеш разбирање за неговите постапки. Ако тоа го немаш инкорпорирано во себе, тогаш и заради тоа постават масони и масони. Луѓето кои што длабоко во себе ги имаат инкорпорирано овие масонски барања, бидејќи вие не можете пожелба да бидете масон. Мора да ве изберат луѓе кои што ве посматраат лично долг период, 5 до 7, 8 години, го пратат вашиот животен пат, вашите сопки, вашите грди работи, лоши, убави работи и објективно не може секој да биде масон. Дека тоа е од затворен тип, факт дека е од затворен тип организација. Меѓутоа, дека зломисли на поединецот и дека тука се работи за целата церемонија која што е внатре во масонерията за некои жртви и тие работи, тоа се приказки за мали деца. Ви убедувам дека сето тоа е лага и дека е мене, јас сум горд што сум масон, што сум се уште член на големата ложа на Англија и големата ложа на Македонија. Може ли да направиме паралела помеѓу джентлменството и масонството? Има ли некои заеднички точки? Па, видете вака, за да бидете масон морате да поседувате голем дел од джентлменските особини. Голем дел. Видите вака, не можеме ни од секој човек да очекуваме дека е джентлмен во сите сегменти на своето живење. Па и во конкретно во самата гардероба и облекување, и носење и практикување на животот. Меѓутоа, масонерията во основната генеза на човекот мора да биде човекот чист сам пред себе и што велат пред Бога, пред своите. Ние во Македонија сме сепак земја, европска земја, која што е негде катавари на дното во поглед на стандардот, стилот на живење и сите атрибути кои украсат денеска еден модерен општество и модерен човек. И се трудам да разберам таа малце завист која што постои кај нас. Човек кој што смета дека ако успел во животот, направил пари, морал да краде. Не е тоа точно. Тоа не е постои во развиеното свет. Тоа е имплементирано кај нас. Па дури морам да кажам дека и во моето време, во моето детство, ваквите норми на перцепција не беа присатни. Вие пружете љубов, пружете знаење, пружете визија, народот ќе ве следи. Ако немате визија, одете си. Нема потреба да го губите и вашето и да го замајувате целиот народ. Мојот народ е мојот камен. Дали Трифон Костовски е джентлмен со масонски навики или масон со джентлменски навики? Па мислам дека и двете работи се комплементарни. Јас се трудам да бидам джентлмен, се трудам да ги инкорпирам сите оние предиспозиции кои што треба да ги има джентлмен. Масонерията е степен кој што може би по-различен во поглед однесувањето наше во обшеството. Мада помалку или повеќе би ставил равенство меѓу тие две нешта. Господине Костовски, прекрасен е разговорот, прекрасно е виното, прекрасни се овие джентлменски зборови кои слушнавме од ваша страна. Предлагам да го напуштиме овој простор и да се прошетаме низ нашиот убав град, да ги видиме убавините на Скопје.
ми солзи мој што броди. Образот е лице и наличие на нашето секојдневие. Ако го сочуваме, прво самите себе ќе се почитуваме и автоматски и другите ќе почнат да не почитуваат многу повеќе. Што му недостасува на Скопје? Мислам дека не постојат конкретни места каде што можат джентлмените да се соберат. Па има места, има места. Меѓутоа, да ви кажам, со новите законски прописи во поглед гостирањето на некои такви хедонистички потреби, се ограничува просторот и местото и времето. Е сега, во секој таков систем би требало да постојат места, качиња во кои што ќе возможат такво да не кажам уживање или живеење. Тоа не треба да биде пракса, меѓутоа би требало да има да биде предвидено како можност дека и тоа еден ден мора да се случи. Кога ќе се случи? Што ќе се случи? Тоа се зависи до нас. Господине Костовски, предлагам да го погледнеме нашиот убав град од една друга перспектива. Со задоволство. Скопје во својата богата историја, датирајќи уште од времето на античките, овдека биле пеонци, после доаѓаат македонци, римјани, сите тие оставиле свои траги. Меѓутоа, најдлабоки траги остави христијанството, кој што е втемелено во многу мали манастири, кои што се денеска во потезот на Матка и во потезот во подножијето на Скопска Црна Гора. Имам збирка на крстови, кој ги издадов книга од 2000 година по повод 2000 години христијанство. Имате крстови кои што се најдени во Македонија во 3-4 век. Крстови кои што се буквално закачени дури на копач, на мотика, на лопата, со цел да си го сочува своето, да не кажа, својата традиција. Да се присетиме на некои постари мостови кои не постојат. Јас ги имам слушано од моите постари, дека постоел некој железен мост, дека постоело некој дрвен момовче таму кај спортска медицина, постоеле градски плажи покрај Вардар. Јас сум дел од сите тие работи што ги спомнате. Дрвеното момовче беше кај Стариот народен театар, железниот мост беше кај денешниот мост кој што е пред Ману, а плажите, руска плажа, градска плажа, сете тоа беа плажи на Вардар, во кој што Скопјани, бидејќи немаше базени, немаше друг начин како ќе се рекреираат, одеа најповеќе на Вардар, а од време на време и одеа на реката Треска, која што во тоа време беше чиста, мислам почиста вода, јас во Македонија не ја виден од реката Треска. Меѓутоа сега со хидроелектраната која што е поставена и низа други објекти, дефинитивно таа вода е загадена. Меѓутоа, постои технологија во која што сето тоа можеме пак да го вратиме. Ама Скопје. Скопје е предодредена да биде веќе голем град. Нема назад, барем за она што јас го гледам како една иднина. Се надеваме со чисто срце дека Македонија ќе биде. Ќе биде, не дека ќе биде. Само, може би, ние не сме трпеливи. Убеден сум Македонија дека има квалитетни луѓе кои што можат да изнесат на раце наша Македонија да донесат на место кај што заслужуваме. Убеден сум. Животот е еден. Што подлабоко го осознаеме, стануваме побогати. Кај луѓето постои сосема мало познавање за протокол и протоколарното облекување. Вие како експерт за протокол, што представува протокол? Протокол е еден систем на меѓународни признати правила на однесување кои што се применуваат во најофицијалните кругови. Значи, протокол немате во обичниот живот меѓу пријателите, туку тоа се правила на однесување кои што важат претежно кај политичарите, во високите дипломатски кругови. Значи, тоа се двете области каде што имате строги правила на однесување кои што се меѓународно признати и универзални. Не можете да ги променувате така како што вам ви одговара. Кај мажите, бојата дава одредена порака. Тоа значи дека нашите политичари или дипломатите треба да знаат дека колку што е бојата на костумот потемна, толку покажуваат поголем авторитет и моќ.
Со други зборови, кога сте на обичен состанок со колеги во вашата институција и вашата организација, сосема е во ред да носите костуми кои што имаат тегет боја, сива боја. Во летните периоди можете да одите и на малку посветло. Но таму каде што треба да покажете авторитет и моќ, каде што треба да ја представите вашата институција, вашата држава, особено ако сте на висока позиција, треба да одите со многу темно сиво или црно. Тоа значи одредени конференции, самити, многу високи средби, значи колку што е потемен костумот, толку се носи во посвечени пригоди. Постојат одредени кодекси, така наречени, или нивоа на облекување. Највисоките ви се двата свечени кодекса, тоа се кодексите каде што треба да носите фрак или смокинг. Значи, тоа се кодекси кои што ги имате на одредени приеми, церемонијали и така натаму. Потоа се деловните кодекси, оној кој што се нарекува формален кодекс, каде што од мажот, бидејќи зборуваме за мажите сега, се очекува да облече костум, односно одело. Оделото значи дека и палтото и панталоните треба да ви се изработени од дист материјал. Тоа е деловниот, значи формалниот кодекс. И потоа кодексите се спуштаат, односно стануваат малку порелаксирани. После формалниот ви доаѓа неформалниот или оно што народот популарно го знае лежерен стил. Меѓутоа лежерен стил не се патиките и не се тренерките. Лежерен стил значи дека сега мажот може да облече палто и панталони кои што се различни и во текстура и во боја. Значи веќе не станува збор за одело, туку станува збор за палто, сако и панталони. И тоа е кодексот кој што е неформален и тука не се очекува вратоврска. За разлика од формалниот каде што краватата ви е задолжителна. Значи тука можете да имате кошула која што е откопчена, може да имате ролка како вие денеска, вратоврската не е задолжителна. И на крајот е оној опуштен стил кој што исто така е официјален, меѓутоа не е да кажам обични тренерки и така натаму, каде што дури и палтото не ви е задолжително. Каде што можете да имате кошула со пуловер, джемпер и така натаму. Така што накратко за нашите гледачи е важно да знаат дека прво се отфрла вратоврската, па потоа се отфрла и палтото. И тоа се официјалните кодекси на облекување во протоколот. Дали игра улога и ставот, држењето на телото? Секако. Ако ја гледаме формулата која што најчесто се користи во мојата професија, а тоа е дека 55% на впечатокот што го оставате кај луѓето во првите неколку секунди е визуелен, значи половина од вашиот изглед се должи на тоа како сте облечени, како сте спастрени и така натаму. Другата половина се однесува и на вашиот став. Така што не е само тоа дали ќе се дотерате и дали ќе се облечете убаво. Таа облека треба да знае да се носи. Секогаш треба да имате став на самодоверба, исправен, никогаш да не сте згрчени, да имате глас кој што покажува дека сте човек со карактер, со самодоверба. Значи, се се тоа работи кои што вас ве градат како личност, тоа е вашиот имидж. А понатаму веќе доаѓаат оние пораки, што ги велиме ние во професијата, 7%, што е оно што го зборувате. Но замислете, 93% од вашиот имидж и од вашиот впечаток, луѓето го добиваат преку вашата облека, изглед и став. И кај костумите. Знаете ли, кажете костуми, веднаш знаете дека тоа е облека составена од, не знам, палто и панталони. Меѓутоа, знаете и дека имате правила на закопчување. Дали ќе бидат едноредни, дали ќе бидат дворедни, дали ќе имате три копчиња или две или едно. Кое се закопчува? Долното, например, никогаш не се закопчува. Шлицот одзади, джеповите секогаш се одшиваат. Етикетите што ви се на ракавот мора да се извадат. Да се извадат. Да. Или, например, кошулите, кои што на времето
Имавме кошули, мажите носеа кошули кои што може да бидат и со кратки ракави. Новите трендови тоа го исфрлија. Без разлика колку е топло, мажот секогаш треба да носи кошула која што е памучна и која што е со долг ракав. И секогаш, особено во деловните кодекси, кошулата мора да е светла. Дали е бела, дали е крем, дали е розе, дали е светло сина, значи да не биде темна. Ракавот на кошулата, секогаш треба да ѕирка под ракавот на палтото 1 сантиметар или 1 прст. Секогаш треба да одговара на нашата градба, да не е претесна, да не е преширока, добро да лежи на рамениците. Понатаму, должината на панталоните, секогаш треба да биде работна на ногавицата на половина петица, значи ниту да ни се гледаат чорапите, ниту ногавицата да се влече по земја кога одиме. Должината на вратоврската до каде треба биде? Кај вратоврските имате цела една филозофија. Врвчето на вратоврската треба да допира до токата на каеша, на ремено, да. И сега и тука имате кога широка, варијаци, кога тесна, дали треба да се во риги, во точки и така натаму. За деловните, например, кодекси, најдобро е краватата, вратоврската, да има детал кој што е во некоја посилна боја, најдобро црвена. На времето, знаете, се велеше дека вратоврската е душата кај мажот, нели? Вие може да имате едно одело, меѓутоа ако имате различна кравата, секогаш сте различно облечени. Во поново време, за чудувачки, символот на вратоврската го презеда чорапите. Сега се чорапите тие кои што треба да видат првата работаш, да. Нели, на времето беше дека чорапата мора да одговара со бојата на панталоните. Нели, темни панталони, темна чорапа и така натаму. Сега младите бизнисмени, па дури и младите политичари, одат на шарени чорапи. Нешто што на почетокот беше чудно, дури и во протоколот кога излезе. Не верувавме дека ќе може да се прифати, меѓутоа гледате бројни светски политичари, а политичките пореки дури умеат да ги испратат со чорапите. Токму тоа и сакав да ве прашам. Што една дама прво приметува кај еден господин во првите моменти? Па, ако ме прашувате лично мене, јас прво забележувам нега. Колку мажот обрнува внимание на себе. Бидете сретни, исполнети, сакајте ги вашите најблиски. Сретна нова година!